Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска во неизвесен меч го загуби полуфиналето на турнирот во Фигера да Фос во Португалија, каде што се игра за награден фонд од 100.000 долари. Поуспешна од македонската тенисерка беше поранешна тенисерка број 10 Кристина Младеновиќ од Франција, која натпреварот го доби со 2-0 во сетови, 6-4, 17-5 за 104 минути игра. Во првиот сет по осум одиграни гема, ниту една тенисерка не освои гем на свој сервис, а во таков резултатски тек, Ѓорчевска водеше со еден гем предност. По 4-4 во гемот број 9, Младеновиќ го освои гемот на сервис, поведе со 5-4, а потоа со нов брейк го доби првиот сет со 6-4 во гемови. Почетокот на вториот сет беше сосема поинаков и по три гема водство на Младеновиќ, но сега тенисерките освојуваа гем на свој сервис. Французинката прва направи брейк за водство 3-1, но кога беше најпотребно во 10-тиот гем на свој сервис, Ѓорчевска успеа да изедначи на 5-5, но сепак следните два гема и припадна на Младеновиќ за 7-5 во вториот сет и конечни 2-0 во сетови. Најдобрата македонска тенисерка за пласманот во полуфиналето на турнирот во ранг В100 ќе освои 39 поени, а тоа веројатно ќе значи дека Ѓорчевска на новото рангирање ќе успее да влезе меѓу првите 200 тенисерки на ВТА листата.